на агендава на партијата на централно ниво е токму од Куманово, пред граѓаните на Куманово и пред граѓаните на Република Северна Македонија да поставиме неколку прашања во врска со аферата рекет која што е многу актуелна изминатите неколку недели. Христијан Мицковски седми ден бега и не одговара пред граѓаните на прашањата што се од нивен јавен интерес. Дали Христијан Мицковски во една позната дискотека, а потоа и во Белиот дворец на ВМРО ДПМНЕ, се сретнал со еден осомничен од случајот рекет? Второто прашање на кое што бараме одговор е дали посегнал по парите на еден од осомничените во предметите на специјалното јавно обвинителство. Мицковски мора да се одважи, да излезе и да одговори пред граѓаните. Јавноста заслужува одговор на овие прашања.